Заврши рокот за поднесување барања за приватизација на дворните места. Денеска е последниот ден за доставување на потребната документација. Оние кои не го испочитуваа законскиот рок за приватизација на дворовите, ќе треба да плаќаат закуп на државата. При последната посета на општина Василево, вицепремиерот и министерот за финансии Зоран Ставрески рече дека интересот за поднесување барања за откуп на дворните места е зголемен во последните денови. Дневно се поднесувале над 1000 барања. Интересот е голем, имаме над 1000 барања дневно и апелирам граѓаните да ги искористат овие последни неколку денови. Управата за имотно-правни работи ќе биде подготвена, канцелариите ќе бидат отворени до вечер, до 19 часот секој ден, значи ќе има продолжено работно време во следните денови до 15 декември, кога е крајниот рок, и затоа апелирам граѓаните да ја искористат оваа можност. Агенцијата за катастар на недвижности во период од најмногу една година по истекот на рокот за поднесување на барања за приватизација, ќе ги избрише сите кориснички права кои се евидентирани на градежното земјиште и истовремено ќе ги прибележи поднесените барања за приватизација, за кои одделенијата на Управата за имотно-правни работи ќе ја продолжат постапката за приватизација на земјиштето. Сите физички и правни лица кои немаат поднесено барање за приватизација ќе бидат обврзани да плаќаат закупнина за земјиштето, на кое до наведениот рок биле евидентирани како корисници, односно го користеле земјиштето по основ на објект изграден врз истото.